Црвената линија ја поминавте. Црвено-жолтата нема да ја поминете. Символично порачаа денеска на протест неколку илјади граѓани против, како што велат, поделбата на Македонија и воведувањето на двојазичноста на целата територија. Ваквиот собир денеска доаѓа по вчерашниот повик на поранешниот премиер и лидер на ВМРО ДПМН Никола Груевски за народот, како што рече тој, да си ја заштити државата. Демонстрантите денеска побараат политичарите да не прифаќаат платформи за кои посочија дека се создадени за да штитат туѓи интереси, а чија цел е разнебитување на Македонија. Со извици, нема да ви помине. Пејки патриотски песни, дел од организаторите на протестот од граѓанската иницијатива, така наречената за заедничка Македонија, прочитаа проглас со кој овој протест го нарекоа 4. Илинден. Бараме ниту една политичка партија во Македонија да не ја подхранува и уважува дискриминаторската политика на одредени земји. Бараме ниту една политичка партија да не прифаќа платформи создадени за туѓи интереси. Во туѓи држави, без изборен легитимитет, чија цел е разнебитување на Македонија каква што ја знаеме. Повикуваме на свест, разум и одлучност на сите политички уцени и штетни договори. Граѓаните кои што ги анкетиравме на протестот велат дека излегле спонтано за да искажат револт против менувањето на Уставот, двојазичноста и федерализацијата. Дојдена сум за да дадам поддршка за унитарноста на Македонија, зашто тука не живеат само македонци и албанци. Живеат турци, роми, власи. Ако се стави двојазичност, унитарниот карактер ќе го нема никада. Го молам цел народ во Македонија да се исклучи од овие платформи и да кажеме доста. Во текот на протестот, организаторите постојано се обидуваа да ги смират демонстрантите кои извикуваа навредливи слогани за албанците. Во меѓувреме, организаторите порачаа дека секој ден во пет ќе излегуваат на протестот.